Happy Sabbath to everyone. We are thankful to God for His blessing to be here together. Благодариме на Бога за благословот што можеме да бидеме заедно. While we are starting to study two important subjects, На почетокот на проучувањето на два мощни важни предмета, the latter rain and the loud cry. а тоа се позниот дожд и гласниот вик. But before this, let's set the stage. Но да ја подготвиме сцената пред сето ова. Please open the Bible together with me in Hosea chapter 4. Отворете ја заедно со мене Библијата во книгата на пророкот Осија, 4 глава. And let's read together verse 6. So Hosea chapter 4 verse 6. И да го прочитаме заедно 6 стих. Осија 4 глава 6 стих. Изгина мојот народ затоа што нема разум или знаење, велат други преводи. Зашто ти си го отфрлил разумот и јас ќе те отфрлам од моето свештенство, бидејќи го заборави законот на својот Бог и јас ќе ги заборавам децата твои. According to the word of God sent to us преку Осија, His church, His people are destroyed by the lack of the knowledge. неговиот народ, неговата црква изгина заради недостиг на знаење или разум. So according with these words, what we must have is knowledge. Значи, оно што треба да го имаме во согласност со овие зборови е знаење, A real knowledge, вистинско знаење, not some informations, не само информации, not some ideas, не само некои идеи, but knowledge. туку знаење, Knowledge. знаење. Let's go now in Colossians chapter 1 and read from there verse 9. Да отвориме сега во посланието до Колосјаните, Colossians 1 verse 9. првата глава, 9 стих. Послание до Колосјаните, првата глава, 9 стих. Апостол Павле вели: затоа и ние од оној ден кога го чувме тоа, непрестано се молиме и сакаме да се исполниме со познание на неговата волја во секоја мудрост и духовно разбирање. In the words that we have read now, we see that Paul is praying for the people from Colossae. Значи, во овие зборови кои што ги читаме, апостол Павле се моли за Божиот народ во Колоси. Let's see why he is praying for the people from Colossae. Да видиме зашто се моли апостол Павле за народот во Колоси. Let's read verse 7 and 8. Да ги прочитаме претходно 7 и 8 стих. Како што и научивте од Епафрас, нашиот возлюбен соработник, кој е верен служител Христов заради вас и кој не извести за вашата љубов во духот. So Paul have heard about the love in the spirit of the church from Colossae. Значи, апостол Павле бил известен за љубовта што ја имаат во духот свети верниците од црквата во Колоси. And when he heard that these people have love in the spirit, he began to pray for them. И штом чул дека овие луѓе имаат љубов во духот, почнал да се моли за нив, desiring that the church be full with the knowledge of his will, God's will. посакувајќи оваа црква да се исполни со познание на Божјата волја. So what the church must have is the knowledge of the will of God. Значи, оно што црквата треба да го има е знаење за Божјата волја. So the knowledge of the will of God Значи, знаењето на Божјата волја
is the knowledge who can help the church do not be destroyed. Е нешто што ќе и помогне на црквата да не изгине. Now, I invite you to open the Bible in the book of Amos, Да отвориме сега во книгата на пророкот Амос, chapter 3, and let's read from there verse 7. третата глава, каде што ќе го прочитаме 7 стих. Амос 3:7. Амос 3 глава 7 стих. 3:7. Познати зборови, на времето ги знаевме на памет. Кога единствената Библија што ја имавме беше Даничич Караджич. Зашто Господ Бог не прави ништо додека не им ја открие тајната своја на своите слуги пророците. So according with these words, God is making known to his people his will through the prophets. Според овие зборови Господ ја открива својата волја на својот народ преку пророците. Nothing from what is important for the people is not hide for them. Ништо што е важно за неговиот народ, тој не го крие од нив. In Deuteronomy chapter 29, verse 29, Во Второзаконие или Пета Мојсеева 29:29, Moses said that the hidden things are of the Lord, but the revealed one are of his people. Let's read from there. да, Мојсей изјавил дека она што е тајно му припаѓа на Господа, но она што е откриено, тоа ни припаѓа нам и на нашите синови довека. Okay, thank you. So, we have read 4 verses Значи, до сега прочитавме 4 стиха, which introduce to us the knowledge of the will of God manifested through the prophets. кои што ни го откриваат знаењето за Божјата волја преку неговите пророци. And it is important to highlight this fact. Knowledge sent to us through the prophets. И можете е важно да го нагласиме овој факт, дека знаењето за Божјата волја нам ни се испраќа преку пророците. Why this? Зошто е тоа така? Because everybody else can give us some knowledge about God, about the will of God. Затоа што секој друг, било кој може да ни кажува, да ни дава знаење за Бога или за Божјата волја. Everybody can say something about God, real or not real. Секој може да каже нешто за Бога, да поучува нешто за Бога, било да е тоа погрешно или исправно. As we saw in the beginning of the Sabbath, in the night, Како што вчера, синоќе, на почетокот на саботниот ден видовме, about the people of Israel standing at the border of Canaan како што израелскиот народ се наоѓал на границата на Ханаанската земја and coming with a report about what they saw. и прима извештај од изведниците за тоа што виделе тие во каква е ветената земја. The report was real. Извештајот беше вистински, It was not false, не беше погрешен, лажен извештај. speaking humanly. Значи, човечки кажано, тоа беше вистински извештај. But apart from that report, heavenly speaking, it was false. Меѓутоа, еден дел, говорејќи сега со Божји небесен јазик, од тој извештај бил погрешен. And it was false because the reality, the earthly reality is the false when God says something else. Затоа што земската реалност, колку и да е реална, значи джиновите, например, е погрешна ако Господ кажува нешто друго.
It was true that in that country were giants and they were very powerful. Значи, вистина е дека во таа земја живееле джинови и кои што беа многу силни. But if God had promised the country to the people, the country was theirs already. Но штом Господ ја ветил таа земја на својот народ, тогаш таа земја веќе припаѓала на израелците. Само со тоа што Господ ветил. Because when God speaks, there it is what He speaks. Затоа што кога Господ зборува, така и се случува, така биднува. When He said, I will give you the country, Кога рекол, јас ќе ви ја дадам таа земја, the country was already there, само што Господ го кажал тоа, земјата веќе била нивна. even they weren't already going into the Иако country. тие се уште не биле влезени во земјата. The same thing is valid, it is truth also for us. Истото важи, истото е вистина и за нас. Please tell me, did God promise the heavenly country for everybody of us? Кажете ми, ве молам, дали Господ нам ни ја ветил небесната земја за секој еден од нас? Did He promise to everybody of us? Дали за секој еден од нас ни дал такво ветување? It is ours if He promised to us. Дали е таа земја наша, штом Господ ни ја ветил? You see, Гледате, not everybody with us maybe will go there. може би не сите од нас тука ќе отидат таму. And if God has already promised and gave us the country, why we won't be there? Но ако Бог веќе ни ја ветил, значи веќе ни ја дал таа земја, тогаш зошто не би биле таму? Што би не спречило да бидеме таму? To this question we will answer this week. Оваа седмица ќе дадеме одговор на ова прашање. It won't be a direct answer, Нема да биде некој директен одговор, but will be an answer that you will understand it from what we will read from the Bible and from the spirit of prophecy. но ќе биде еден одговор кој што ќе може да го разберете од сето она што ќе го читаме од Библијата, но и од духот на пророштвото. Now, we are entering in our subjects, Сега ќе навлеземе во нашиот предмет. the latter rain and the loud cry. Позниот дожд и гласниот вик. Please tell me, do you know what is the weeping wall? Кажете ми, дали знаете што е тоа ѕидот на плачот? Have you heard about it, the weeping wall? Дали се чуле за ѕидот на плачот? It is a wall, a part of the wall of the west part of the temple built by Herod. Значи, тоа е еден остаток од западниот ѕид на вториот храм, храмот кој што бил изграден од Ирод Велики. That remained after the Roman army conquered Jerusalem and destroyed the temple in Кој што останал, значи тој дел од ѕидот и до ден денес останал, откако римјаните го уништија храмот и градот во 70-та година од новата ера. We have three pictures there. Тука гледаме три слики. In the middle, it is a portrait made somewhere in the medieval age. Portrait. Somebody painted. Значи не може да биде фотографија. Значи, средната слика представува еден портрет насликано уметничко дело, значи, од средниот век, наводно средновековна сцена. It is a picture which reveals that 500 years ago the Jews were weeping at that wall. Слика што покажува дека пред околу 500 години евреите плачеле буквално на тој ѕид. In your left side there is a picture somewhere in the 19th century. 19th century. Yeah, 19th century. Левата слика што ја гледате е фотографија од многу стара, од крајот на 19-тиот век.
showing that in this period the Jews also were weeping at the wall. И таа фотографија покажува дека и во тој период, значи крајот на 19 век, евреите кои што доаѓале кај ѕидот на плачот, и тие буквално плачеле на тој ѕид. And the last one in your right, А последнава деснава слика што ја гледате, it is a modern one, тоа се разбира некоја современа слика, showing the same thing. која што ни го покажува истото. A Jew weeping Еден евреин гледаме како плаче near the wall. пред ѕидот на самиот ѕид. Do Adventists have a weeping wall? Дали адвентистите имаат ѕид на плачот? Do we have something in our history, Дали имаме нешто во нашата историја, a event, некој настан, a lost war, некоја загубена војна можеби, on which we should cry? нешто околу што и за што би плачеле? Има ли нешто такво околу што и за што би плачеле? We will answer to this question in this morning. Утрово ќе одговориме на ова прашање. And we are going to the first quote that we will read. From И the ќе Spirit преминеме of- на првиот цитат од Духот на пророштвото, што ќе го прочитаме. Целиот? Се гледа во? Кога во Рузвелт, Нью Йорк, 3 август 1861 година, ми беше покажана состојбата на Божиот народ. Мнозина не успеале да го достигнат стандардот што го поставил нашиот Спасител. Тие се во алармантна состојба. Тие се невнимателни да ја испитаат основата на за својата надеж, туку се индиферентни за состојбата во која се и се само измамени. Постои склоност кај некои поддржувачи на саботата да се радуваат заради тоа што поседуваат вистини кои можат да се потврдат со Божјето Слово, на кои неверниците не можат да им противречат, и со тоа се задоволни. Тие не напредуваат во божествениот живот, нивната вера не се усовршува со делата, тие не го чувствуваат својот недостаток на духовност, туку се гордеат дека ја имаат вистината и понекогаш ја бранат на несоодветен начин. Тие се чувствуваат богати и се збогатиле и немаат потреба од ништо, а не знаат дека се мизерни, сиромашни, слепи и голи. Постои ли поголема измама за човечкиот ум од таа која прави да веруваме дека сме на вистинските основи и дека Бог ги прифаќа нашите дела, кога во суштина не се согласуваме со неговата волја и кога формата на побожност се меша со силата на духот, мислејќи дека не ни треба ништо, кога во суштина ни треба се. We are here in 1861. Ова значи било напишено 1861 година. In 1864 will be 20 years since the inception of Adventist Church. Во значи некое време подоцна 1864-та би се навршиле 20 години од зачетокот на адвентистичката црква. So the church is quite young. Значи во таа година 1861 црквата, адвентистичката црква е се уште многу млада. Very young. Многу млада. Agree? Се согласувате? And God is showing to his prophet his will in regard to the church. И Господ преку својот пророк ја покажува, ја открива неговата волја во врска со црквата. Now remember what Hosea has said to us when we have read. Се сеќаваме што ни кажа Осија кога го читавме неговиот текст. My people is destroyed for the lack of knowledge. Изгина мојот народ затоа што нема знаење, заради недостиг на знаење или разум. The knowledge of the will of God sent us through his prophet. Тоа е знаењето за Божјата волја која што ни се испраќа преку пророците. Now we are staying face to face
with the representation of God's will in regard to us. Ние сега се соочуваме, стоиме лице в лице со откровението на Божјата волја во врска со нас. And the prophet saw the condition of the church. И пророкот ја видел и била покажана состојбата во која што се наоѓа црквата. And she saw that the people is not at that standard put before them but by Christ. И таа видела дека Божјиот народ го нема достигнато стандардот кој што Господ го одредил за него. She saw that there is a disposition between his people. Таа видела, значи, дека постои склоност кај Божјиот народ To rejoice that they have the truth. Да се радуваат што ја имаат вистината. And they rest satisfied, not growing in grace, in faith and work. И со тоа се задоволуваат. Ја имаме вистината, се задоволни сме со тоа и понатаму не растеме во духот, во благодатта Божја. So, we are in danger when we know that we have light from God. Кога знаеме дека имаме вистина и светлина од Бога, сме во известна опасност. And this danger can destroy us. И таа опасност не се заканува да не уништи. But God sent his prophet to teach us. Но Господ го испратил својот пророк за да не поучи. And the prophet said to us, и пророкот ни кажа, what stronger delusion can deceive the human mind than that which make us believe we are on the right foundation? Постои ли поголема измама за човечкиот ум од таа која прави да веруваме дека сме на вистинските основи? Now we can raise a question. Сега може да поставиме едно прашање. God accepts now or in the past accepted our work, our church work made for him. Did God accept? Дали Господ го прифаќа сега или во минатото делото што црквата го направила за него? I'm referring to our ministry from the present and from the past. Значи зборувам за нашата служба и денес и било кога во минатото. Let's read the continuing of these passages. Да продолжиме со остатокот од овој текст. Божјиот народ ќе биде испробан и проверен. Јасното и насочено сведоштво мора да има истакнат дел во оваа работа. Во овие денови на темнина и опасности, кој е тој кој може да застане и да ја зборува целата вистина? Мноштво на учители пророкуваат убави нешта. Тие не гледаат посебна причина за узбуна за моменталната состојба на оние кои се нарекуваат Божји народ. Луѓето спијат, а и учителите спијат. Тие извикуваат мир, мир, и мноштвото што слуша им верува и се опуштени. Ова ја прави необходноста уште поголема за верните учители да го дадат јасно насоченото сведоштво. Сегашното време е време на чистење и прочистување, време на војна и проби. Израелскиот дом се просејува како што житото се просејува низ сито. Плевелот мора да биде отстранет и ќе биде потребна внимателна работа за да се оддели плевелот од зрната жито. Божјото прецизно око може да го забележи и најмалото парче плевел, но нема да дозволи и најмалото зрно жито да падне на земјата. From this quote I want to emphasize one thing only. Од овој цитат би сакал да нагласам само едно нешто. As you can see, a lot of people will come and say peace and safety. Како што гледаме цитатот, мнозина ќе дојдат и ќе речат мир и сигурност. All is well in Zion. Се е добро на Сион. It is true that in the past Вистина е дека во минатото
The other churches were not doing the will of God, Другите цркви не ја вршеле Божјата волја, but we are doing the will of God. но ние ја вршиме Божјата волја. Ellen White is pointing to us a special idea. Елен Вајт не упатува на една посебна мисла. The people are not seeing in us or at us something to cause an alarm. Тоа е дека луѓето не гледаат во нас нешто што ќе ги растревожи. We are not sounding an alarm. Со други зборови, ние не објавуваме тревога. We are not giving to the world any reason to be alarmed. На светот не му даваме некаква причина за да биде растревожен. The people from outside of the church is asleep. Луѓето што се наоѓаат надвор од црквата се заспани. The same their teachers. Исто така и нивните учители се заспани. But about them, Ellen White is saying Но во врска со нив Елена Вајт вели that they don't see any special cause of alarm in us. дека тие, значи заспаниот свет, другите цркви, другите верски учители, тие се опуштени бидејќи не гледаат било каква причина за тревога од самите нас. So our attitude in the world should be something alarming. Со други зборови, нашиот став, нашето однесување надвор во светот треба да биде нешто такво што ќе ги растревожи. Agree? Се согласувате? But pay attention. Обрнете внимание. Satan knows this. Сатаната го знае ова. Satan knows that we must sound the alarm. Тој знае дека ние треба да објавиме тревога. And he is sending his emissary to sound a false alarm. И тој ги праќа неговите агенти да објават лажна тревога. So people who are asleep Значи, народот е заспан, wake up at the trumpet sound. треба да се разбуди на гласот на трубата. They look and say, oh, there is nothing, a false alarm. И кога ќе се разбудат од звукот на трубата и ќе видат дека нема ништо, ќе речат, лажна тревога и повторно назад. And they go to sleep. Назад во сон. And so on. И така натаму, и така натаму. The devil knows how to deceive the people. Ѓавол знае како да ги прелаже луѓето. And he knows that he can make the people to confuse the sound of the trumpet. И ќе направи и прави луѓето да се побркаат од овие звуци на трубите, од лажни и вистински. The sound of a real alarm is confused with the sound of false alarms. Звукот на вистинската тревога да биде побркан и помешан со звукот на лажните тревоги. That's why it is very important that we have the Holy Spirit to give a correct alarm. Затоа нам ни е потребен Духот Свети, за да можеме да сигнализираме еден вистински звук, вистинска тревога. Not a false one. Не лажна тревога. So our work in this regard Затоа нашето дело во овој поглед should not be focused on alarmism, on alarms. Нашето дело, значи, во овој поглед не треба да биде сосредоточено на тревожење, To be scared, to scare the people. во смисол да ги плашиме луѓето. But our message should be focused in the Bible, in the Word of the God. Но нашата порака треба да биде фокусирана во Библијата, во Божјото Слово. Because we saw at the beginning of the Sabbath Бидејќи синоќа на почетокот на саботата видовме that at the end of the time, God is preaching for the last time the gospel to prepare people for His coming. дека во последното време Господ за последен пат проповеда, испраќа
евангелие за да подготви народ за неговото доаѓање. And our focus must be on that message. И нашиот фокус треба да биде на таа порака. Now please, tell me your opinion. Кажете ми, молам, вашето мислење. Have the Seventh-day Adventist Church till now preached the three angels' messages? Дали Адвентистската црква, црквата на Адвентистите на седмиот ден до сега ги проповедала пораките на трите ангела? Have we preached them to the world? Дали сме го проповедале ова на светот, пораката на трите ангела? Yes or no? Да, не. И да, и не. Individuals, maybe. Individual. Not the entire church. Not to the church. Not the entire church. Okay. Let's go to the next passage. And here we stay face to face with a very powerful declaration. Ајде сега да го прочитаме следниот цитат и во него ќе се соочиме со една многу мокна порака. Историјата на Стариот Израел е највпечатливата илустрација за искуствата низ кои поминаа адвентистите. Бог го водеше својот народ во адвентното движење како што ги водел и израелците од Египет. За време на големото разочарување беше проверена нивната вера како што била проверена верата на евреите пред Црвеното море. Кога и понатаму би се држале за раката што ги водеше во нивните поранешни искуства, би го виделе Божјето спасение. Кога сите тие што заеднички работеа во делото од 1844 година би ја прифателе третата ангелска вест и би ја објавувале со силата на Светиот Дух, Господ силно би действувал преку нив и светлината како незапирлив порој би го преплавила светот. Жителите на земјата би биле предупредени уште пред многу години, делото би било довршено и Христос веќе би дошол да го избави својот народ. As you can see, Како што може да видите, the knowledge that God wants us to have знанието кое што Господ сака да го имаме in regard to the three angels' messages во врска со пораката на трите ангела, тројната ангелска вест, has an if. содржи во себе еден услов, ако. If all who have been Ако сите, или кога сите што заеднички работеа во делото, have been united in the work in 1844, да беа сите, значи сите адвентисти од Милеровото движење се мисли, да беа сите обединети во делото, да ја прифатеа сите тие пораката на третиот ангел, had received да ја прифатеа пораката на третиот ангел, if had received, ако ја прифатеа, what this word are telling to you? што ни кажува овој збор сите вам? That it was not accepted. It's very important. So, Многу е важно. please pay attention. Ellen White is speaking about people who were united in 1844. Обрати внимание на ова. Човек од големата борба, нели, историјатот на адвентното движење. Тогаш Елена Вајт зборува за народ кој што бил обединет во тоа дело на проповедање во таа година 1844 пред разочарувањето. Who are there and start the message of the Seventh-day Adventist Church. Значи, тие луѓе обединети заедно ја започнале ова објава, пораката на Адвентистската црква. And she says, from the Word of God, И таа вели од Божјото Слово, that not everybody from that people have received дека не секој од тој народ, тогашен, ја прифатил the message of the third angel. пораката на третиот ангел. And also they didn't preach to the world.
И дека штом не ја прифатиле самите, не ја ни проповедале на светот. What would have happened if they have received this and preached it to the world? Што би се случило ако сите адвентисти пред разочарувањето ја прифатеа пораката на третиот ангел и ја проповедаа, ја објавеа на светот? A flood of light would have been poured upon the earth. Значи, како што вели Левит, цел порој од светлина би се излеал врз овој свет. So according to these words, Според овие зборови, the inhabitants of the earth would have been warned. жителите на земјата веќе одамна би биле предупредени. The closing of the work, or the work in its end will have been finished. Божјото дело веќе одамна ќе беше завршено. And Christ would have come И Христос одамна ќе беше дојден to deliver his people. да го избави својот народ. So she's speaking about what would have been happened in the past. Значи, овде во овој цитат од големата борба Елен Вајд зборува за она што можело да се случи во минатото. But did not happen. Но, за жал, не се случило. Do we have, as Adventists, a weeping wall? Дали ние како адвентистите имаме ѕид на плачот? Looking at this passage. Кога читаме, например, овој цитат. Now, let's go to the next one. Да преминеме на следниот. Божја волја не била Израел да талка 40 години во пустина. Тој сакал директно да го одведе во хананската земја и таму да го насели како свој свет и среќен народ. Но ние гледаме дека тие не можеа да влезат поради неверието, како што вели апостол Павле во Евреите 3:19. Поради постојаното застранување и отпад изгинале во пустината и други биле подигнати да влезат во ветената земја. И исто така не е Божја волја повторното Христово доагање толку да се одолжува и неговиот народ толку долго да остане во овој свет полн со грев и со неволји. Но неверството ги оддели од Бога. Кога одбија да ја извршат задачата што им беше доверена, други беа повикани да ја проповедаат оваа вест. So Ellen White is creating a parallelism between the Church of Israel and the Church of Advent. Значи, Елен Вајд тука прави една паралела помеѓу древната израелска црква и црквата на Адвентот или Адвентната црква од последното време. And she said that it was not the will of God that the people of Israel wander so many years. И таа вели дека не било Божја волја израелците да лутаат толку многу 40 години по пустината. Also, he did not want it that this church to have a so long history. Исто така не било Божја волја адвентистската црква да има толку долга историја, толку долго да биде во светов. So we have a very interesting word. Значи тука има еден многу интересен збор. Delay. Одолжување или одолговлекување. The coming of Christ was delayed. Христовото второ доагање било одложено. By whom? Од кого? Со што? And why? И зошто? And how? И како? На кој начин сме го одложиле Христовото доагање? Unbelief. Unbelief. We have the word here. Значи, со црвениот збор, неверството. There are three important factors Постојат три важни фактори who stop Israel entering into Canaan. кои што го спречија Израел да влезе во ветената земја. Let's read them. Да ги прочитаме тие. Only first proposition. Полни 40 години, број 1, неверството. So we have three. Unbelief, Значи имаме три. Неверството, број 1, murmuring, мрморењето, and Или- rebellion. под број 2, и бунтовноста, бунтовност под број 3. So three. Unbelief, Неверство, murmuring, мрморење and rebellion. и бунтовност. What do you think
these three sins also characterize us? Or Што мислите, дали овие три грева не одлекуваат и нас како црква глобално? why I'm asking you this? Because in Romania, the preachers of the peace and safety theology, Зошто ви го велам ова? Во Романија, например, сите проповедници кои што проповедаат мир и сигурност, таква теологија, say that is not okay to make a comparison between Israel and the Seventh-day Adventist Church. велат дека не е добро да се прави споредба помеѓу древниот Израел и црквата на адвентистите на седмиот ден. But Hosea said that my people is destroyed by the lack of knowledge. Но Осија вели, изгине мојот народ заради недостиг на знаење. The knowledge of my will, said the Lord. Познанието на мојата волја, вели Господ. And when he showed his will to his prophet, И кога Господ ја открива својата волја на своите слуги пророците, he put in comparison these two churches. конкретно преку Елена Вајд, Господ самиот прави споредба помеѓу овие две цркви, израелската и адвентишката. And he said, they did not enter into the Canaan because of unbelief, murmuring and rebellion. И Господ вели дека израелците не влегле во ветената земја заради неверство, мрморење и бунтовност. And about us, the Lord said, А во врска со нас, Господ рече, истите гревови го одложиле влегувањето на современиот Израел во небесниот Ханан. Во ниту еден од овие два случаи не можеме да ги обвиниме Божите ветувања. Неверството, световноста, непосветеноста и кавгите меѓу оние кои се сметаат за Божји народ не задржаат толку години во овој свет на грев и страдање. the same sins. Истите гревови. My dear brother, and Драги браќа и сестри, if these words are real, ако овие зборови се вистинити, until now we haven't manifested the real faith. ако овие зборови се вистинити, тогаш тоа значи дека до сега ние не сме ја манифестирале вистинската вера. We have murmuring, Ние сме мрмореле and we were a rebellious people against God, и ние сме бунтовен народ против Бога. if they are true. Ако овие зборови се вистинити, They are true or not? дали се овие зборови вистинити или не? Some will say, praise the Lord that they are not true. Некои би рекле, слава на Бога што не се вистинити, But they are true. но тие се вистини. Because the word of God is truth. Затоа што Божито Слово е вистина. So we have to work Значи треба да работиме, to make some steps from unbelief to belief. да направиме некои чекори од неверство до вера. From this form of godliness to the real godliness. Од оваа форма на побожност, обличие на побожност, во вистинската побожност. Because we have a work to do. Затоа што постои дело што треба да го завршиме. We are going to the next slide. Ќе преминеме на следниот цитат. Had the Church of Christ done her appointed work as the Lord ordained, Доколку Христовата црква ја извршеше определената работа онака како што тоа Господ и го наложил, the whole world would before this have been warned. целиот свет до сега би бил предупреден. And the Lord Jesus would have come to our earth in power and great glory.
И Господ Исус во сила и голема слава би дошол на нашата земја. Again, she is speaking about what could have been happened. Ова е Копнеж на вековите, првиот цитат. Елена Вајт зборува за тоа повторно што би можело да се случи, што ќе се случеше. Look please at 9 Testimonies, page 29. Сега го видиме вториот цитат од 9-та книга на сведоштва до црквата, 29-та страница. Кога секој Христов војник бие извршувал својата должност, кога секој стражар над зидовите на Сион би трубел со разбирлив звук, светот одамна ќе беше опоменат, меѓутоа делото со години заостанува, додека луѓето спиеа, сатаната не претекна. I think you know that in the past, in the time of war, the people sound the alarm using trumpets. Верам знаете дека во минатото за време на војна војската добивала команди преку звук на труби. But not only the alarm. Но Go ahead. Okay. They also sound from the trumpets for different other events. Исто така трубите ги користеле и за други цели, за објавување на разни други настани. And there was a special sound of the trumpet where was the time to sleep. И постоел дури и замислете постоел таков трубен сигнал кој што им кажувал на израелците кога е време за спиење, да си легнат. Don't smile. Because if the man with the trumpet sound the sleep sound when is the time when was the time for the war. И ова не е смешно, бидејќи ако некој погрешка, например, трубел звук за спиење, сигнал за спиење, тогаш кога требало да се појде во војна, how do you call a man like this? Како би го нарекле тој човек што дава погрешни сигнали? Traitor. Предавник. Yes, you have right. So, we are with the church of God when we are giving to the trumpet a certain sound. Ние сме соединети со Божјата црква, ако трубиме јасен, разбирлив звук. The world must see in us a sense of danger, a feeling of danger. Значи, луѓето треба да ја примат пораката, да сватат од нас, од нашата порака, дека предстои, дека е тревога, треба да се растревожат. Аларм. That we are not satisfied with what happens in this world near us, at our jobs, schools. Дека ние не сме задоволни со тоа што се случува во овој свет, на нашите работни места, училишта, воопшто. They must see that we are waiting something good, something real good. Тие, значи сето треба да види во нас дека ние очекуваме нешто многу подобро од ова сега. We go to the third one from this slide. Преминуваме на третиот цитат. Доколку се оствареше Божјата намера во проповедањето на веста на милост на светот, Христос ќе дојдеше и светите ќе беа пречекани со добре дојде во Божиот град. So we do certainly have a weeping wall. Значи ние навистина имаме еден наш ѕид на плачот. It is a wall that we have built. Тоа е ѕид кој што ние самите си го изградивме. A wall made by unbelief, ѕид кој што го изградивме со неверство, rebellion, бунтовност, and murmuring, мрморење and many other things. и многу други нешта. I want you to go with me now to another quote from 1901. Сега би сакале да преминеме на еден друг цитат од 1901 година. Ellen White many times spoke about what could have been.
На многу места Елена Вајд зборува за тоа што можеше да биде. Now she's making a declaration Сега таа објавува that should stir us. нешто што треба да не растревожи. Let's read it. Да го прочитаме. Може би поради непокорност ќе мораме уште многу години да останеме на ова место, како што се случило со синовите Израелови. Но заради Христа, неговиот народ не треба врз гревот да додава грев, обвинувајќи го Бога за последиците од својот погрешен пат. In 1901 she said we may have to remain here. Во 1901 година Елена Вајд рекла уште многу години може би ќе останеме во овој свет. And now in 2018 we are still here. И сега во 2018 година ние сме се уште тука. Because of Поради што? insubordination. Заради непокорност. Insubordination to what? Непокорност кон што? На што сме непокорни? The word of God. Божјето The слово. word of God. Let's go now further. Да одиме понатаму. I want to start discussing about the work commissioned to the Seventh-day Adventist Church. Би сега да почнем да дискутирам за делото кое што и било наложено на Адвентистичката црква. Because our commission is important in regard to Jesus coming. Бидејќи тој налог е многу важен во врска со второто Христово доаѓање. And let's read a passage from Testimonies, volume 9, page 19. И да прочитаме уште еден текст од 9-та книга Сведоштва до црквата, 19-та страница. Во посебна смисла, адвентистите на седмиот ден се ставени во светот како стражари и носители на светлината. Ним им е доверено последното предупредување и упатено на светот кој пропаѓа. Нив ги осветлила прекрасната светлина на Божјето Слово. Ним им е доверено дело од исклучителна важност, објавувањето на веста на првиот, вториот и третиот ангел. Не постои друго дело кое би имало толку големо значење. Тие не смеат да дозволат ништо друго да го заземе нивното внимание. How many of you Колку мина од вас can trust in themselves that they real are watchmen and light bearers? Колку мина од вас може да верувате во самите себе си дека сте поставени, дека сте стражари и светилници? Because God says that we have set in the world to be watchmen and light bearers. Бидејќи самиот Господ вели дека ние сме поставени во овој свет за да бидеме тоа, стражари и светилници. How many of us are doing this thing? Колку мина од нас го прават ова? Колку мина од нас стражарат и светат? How many of us can give light to the world? Колку мина од нас даваат светлина, зрачат светлина на светот? Light from the Word of God. Светлина од Божјето Слово. If somebody will come to you and will say to you, Ако некој дојде и ви рече, I've started to read the Revelation, the book of Revelation, почнав да ја читам книгата на Откровението, and I've heard that you Adventists are familiar with Revelation. и слушав дека вие адвентистите го познавате Откровението. I have a question. Имам едно прашање до вас. What is the angel from Revelation chapter 18? What he is doing? Што значи овој ангел од Откровение 18 глава? Што прави тој? Which is his work? Кој е неговото дело? What he must accomplish on the earth? Што е тоа што тој треба да го направи на земјата? What would you say to him? Ако некој ви дојде со вакво прашање, што би му одговориле? Не. Повели Санде?
Како се викаш? Санде? Санде се викаше, нели? Не ме чуju, добро. Okay, Okay. It is a part of the answer, but it's not the answer. Благодарам, тоа е еден дел од одговорот, но не е самиот одговор. It is my aim for this meeting to study the fourth angels from Revelation 18 in this week. Целата ова седмица, значи, цело време, значи, кога ќе бидам тука, мојата цел е посебно да се сосредоточиме на овој четврти ангел, така наречен. We have said that we will study the latter rain and the loud cry. Рековме дека ќе го проучуваме позниот дожд и гласниот вик. We will start with the loud cry. Ќе започнеме со второто, со гласниот вик. So I want us to study and to answer to a question, what is the loud cry? Би сакал да започнеме да проучуваме и да одговориме на прашањето што представува гласниот вик. Што е тоа? But before going to the slide, to the code to read, Но пред да го почитаме цитатот од овој слайд, please everybody of you think, ќе ве замолам сите, размислете, what do you think, what do you know about the loud cry? што се знаете за гласниот вик? Што вие знаете, што сте научиле до сега? Што е тоа? What is the loud cry in your understanding now? Што е гласниот вик за вас во вашето разбирање? Значи, Think a little, размислете малку. and now we can read the code. Значи, размислете прво што вие мислите и знаете за тоа, а сега ќе го почитаме цитатот. Третата ангелска вест треба да го осветли светот со својата слава, но само на оние кои ги поднеле искушенијата во силата на великиот, ќе им биде дозволено да земат удел во нејзиното објавување, кога таа ќе прерасне во гласен вик. So what is the loud cry? Значи, што представува гласниот вик? The third angel message. Значи, гласниот вик представува објавувањето на третата ангелска вест. Do you know when this angel preached for the first time? Дали знаете кога третиот ангел почнал за прв пат да проповеда? It was past, Во минатото, it is present, во сегашноста, or will be future. или допрва за прв пат ќе почне да проповеда во иднина. So when the third angel Значи, кога третиот ангел began to preach for the first time, почнал да проповеда за прв пат? Кога почнал? we will have a coach about this. If you don't know, Ќе имаме еден посебен цитат за ова прашање, ако не знаете. but what we must know for the moment Но оно што треба да го разбереме за момент is that this message of the third angel е дека оваа пораката на третиот ангел must be transformed into a loud cry. е нешто што треба да прерасне, значи пораката на третиот ангел е нешто што треба да прерасне во гласен вик. So it is something that has transformation. Значи, третата ангелска вест е нешто што во себе има преобразба. And something will transform this message to be a loud cry. И постои нешто што ќе ја преобрази оваа порака, ќе ја претвори во гласен вик. Now, we stop a little. Да застанеме за миг.
to remember something. И да се подсетиме на нешто. Before taking the people of Israel outside of Egypt, Пред да го изведе израелскиот народ од Египет and bring them to the Canaan country, и да го доведе во хананската земја, the Lord sent Moses with the gospel to them and also to the Egyptians. Господ го испратил Мојсеја со евангелие, со радосна вест до нив, до израелците, но не само до нив, туку и до египјаните. It is clear. Дали ова јасно? Синеке. God preached the gospel to the Jews and to the Egyptians and the other peoples there before taking his people out. Господ го проповедал евангелието и на евреите во Египет, но и на египјаните и на сите други што биле таму во тоа време, пред да го изведе својот народ од робство. In September we have studied that the same thing happened when God called Abraham to get out of Babylon. Во септември проучувавме исто така за истото, како Господ го направил истото пред да го изведе Аврам од халдејската земја. And also we have studied in September and last evening Исто така проучувавме и во септември и синоќа that at the moment of the end of the earth's history, God also is preaching the gospel in the three angels' messages. дека во последното време, на крајот од земската историја, Господ повторно проповеда едно евангелие во вид на тројна ангелска вест. And we know that these three messages is a threefold messages. It's one message in three parts. И ние знаеме дека ова е една порака во три дела, или тројна порака, затоа ја нарекуваме така. And the third part, or the third angel, must transform in a loud cry. А третата порака или третиот дел од оваа вест е нешто, пораката на третиот ангел, што ќе прерасне во гласен вик. What? Што? What is the event that will transform the third angel into a loud cry? Што е тоа, или кој е тој настан, кој што ја ќе преобрази третата вест во гласна вика? Think what you know. Размислите што знаете. Think what you know about the third angel's messages Размислите transforming to a loud cry. Што знаете за ова, дека третата ангелска вест ќе прерасне во гласен вик. And compare what you know with this passage. И споредете го тоа што досега сте го знаеле со следниот цитат. You are going to the next. Еве го следниот цитат, ова е од рани списи. И видов како некои ангели брзаат кон и од небото, спуштајќи се на земјата. И повторно искачувајќи се на небото, вршејќи подготовки за некој важен настан. Тогаш јас слушнав друг моќен ангел на кого му беше наложено да се спусти до земјата, да го соедини својот глас со гласот на третиот ангел и да ја даде сила и моќ на неговата порака. Голема сила и слава му беа дадени на ангелот и кога се спушташе, земјата беше осветлена со неговата слава. Светлината која што го следеше овој ангел продираше насекаде и тој викаше со силен глас: Вавилон големиот е паднат, паднат и стана живеалиште на демони и секој нечист дух и гнездо на секоја нечиста и замразена птица. Пораката за падот на Вавилон, како што е дадена од вториот ангел, е повторена со додадено напоменување за изопачувањето кое што има влезено во црквите од 1844 година. Делото на овој ангел доаѓа во вистинско време, за да се соедини во последното големо дело на третата ангелска вест, како таа би прераснала во гласен вик. На тој начин, народот Божи ќе биде подготвен да обстане во часот на искушението, со кое што тие наскоро ќе треба да се соочат. Видов голема светлина како почива врз нив
и како се соединети бестрашно во објавувањето на третата ангелска вест. Now, I cannot impart to you the full meaning of what we have read. Јас не можам да ви го пренесам целосното значење на ова што го прочитавме. I can only give you the information. Јас можам да ви дадам само информација. But now, God can give to you Но самиот Бог е оној што може да ви даде целосно разбирање на ова. the full meaning of this passage. Целото значење на овој цитат. Ask for it. Побарајте го тоа. Please open the Bible in the book of Jacob. Да отвориме Библијата во Јакововото послание, посланието на Јаков. Chapter 1, verse 5. So, Прва глава. James Јаков. chapter 1, verse 5. Добро си рече Јаков. Значи, послание на Јаков. Прва глава, which verse? 5. Прва глава, 5 стих. Јаков, прва глава, 5 стих. Ако некому од вас му недостига мудрост, нека ја побара од Бога, кој на сите им дава изобилно и без приговарање, и ќе му се даде. So, this verse is inviting us that if we are considering that we are in lacking of wisdom, Значи, овој стих не повикува дека ако сметаме дека ни недостига мудрост, we should ask for wisdom from God. треба да ја побараме мудроста од кого? Од Бог. Because He will give His wisdom to all. Бидејќи ако побараме, тој ќе ја даде, ќе ни даде мудрост на сите. So, if we want wisdom in regard to what we have read here, Значи, ако нам ни треба мудрост за да го разбереме ова што го прочитавме тука во рани списи, ask it from God, побарајте од Бога да ви даде таква and мудрост. it shall be given to you. И ќе ви биде дадена. Ако побарате, ќе ви биде дадена, вели Јаков. But, Но, please read verses. 6 стих. Но да моли со вера и никако да не се сомнева, зашто оној кој се сомнева прилега на морски бран, кога ветрот го издига и го растура. So, ask for wisdom with faith. Значи, барајте мудрост, но барајте со вера. Not wavering. Без сомневање, без колебање. Maybe someone from you can ask why we should waver. Може би некој ќе праша, а зошто би се колебале? Because of the responsibility that comes from this knowledge. Може да се поколебаме заради одговорноста која што произлегува од ова знаење, од оваа мудрост. God will not give us wisdom in knowledge of His will Господ нема да ни даде мудрост за познавање на неговата волја without a responsibility. без одговорност која што следи со тоа. Which is our responsibility, having in mind that passage from page 19, Testimonies 9? Која е нашата одговорност од оној претходен цитат од книга на деветата книга на Сведоштва, 19-та страница што го прочитавме? Значи овој. 9 Testimony. Amen. One back, please. Уште еден Back. Okay, Е here. овој, да. Која е нашата одговорност според овој цитат? Seventh-day Adventist word set in the world as Дека адвентистите на седмиот ден се поставени во светот како што? Како стражари and light bearers. стражари и носители на светлина или светилници. So, if we will ask for wisdom in the knowledge of the will of God,
Значи, ако ние побараме мудрост за познавање на Божјата волја, and will ask with faith, и ако го побараме со вера, we will receive it ќе го примиме тоа знаење. because God wants us to be watchmen and light bearers. Затоа што Господ сака да бидеме стражари и светилници. But we prefer to stay idle Меѓутоа, ние предпочитаме да бидеме неактивни, in standby as a computer, или како компјутер, значи, во стендбај. and not willing to work for our Lord. Не сакајки да работиме за нашиот Господ, He will not give to us the meaning, the spiritual meaning of the truth. и штом не сакаме, тој нема да ни го даде духовното, вистинското значење на вистината. We will have only the information, Ние само ќе имаме информација, the knowledge. некакво знаење. Do you know what is knowledge? Дали знаете што значи зборот знаење? There was a socialist in United States, Alvin Toffler. Имало еден социолог во Соединетите држави, како беше? Alvin Toffler. Алвин Тофлер, Who said that knowledge is power. кој што рекол знаењето е моќ. And there was a time when I was believing that knowledge is power. Значи знаеме од каде го препишале. Да, го препишале. И еднаш во минатото јас сметав дека знаењето е моќ. And in one sense, it is power. И во еден смисол знаењето е моќ. I don't say that it is not power. Не велам дека не е моќ. It is power. Знаењето е моќ. But let's see what kind of power. Но да видиме каква е таа моќ. Please open the book of 1 Corinthians chapter 8 verse 1. 1 Corinthians chapter 8 verse 1. Да отвориме во првото послание до Коринтијаните, 8 глава, првиот стих. 1 Коринтијаните, 8 глава, првиот стих. I don't know if you have the same translation as me in English. In Romanian is different. Не знам каков е вашиот превод, англискиот и романскиот превод тука се разликуваат. I'm interested in the last part, knowledge. Но знаењето возгордејува. Knowledge. Puffed. What means Puffs puffed? up makes one, Blau. to makes one pride. Pride. Okay. You have the same word as in Romanian. Значи и вашиот превод го користи истиот збор како романскиот превод, возгордејува. But in English, Но на англиски puffs up, значи ве надувува. it's puff. Знаењето ве надувува. Ве пумпа. As a blow. Како балон. No power at all. Нема никаква моќ во такво нешто. That's knowledge. There is a power, it can explode. Oh, no. There is no power in that knowledge. Нема никаква моќ во едно вакво горделиво знаење. It is only human power. Тоа е само една човечка моќ, When compared with the power of God is nothing. која што споредена со Божјата моќ е ништо, нула. So, what I want for you Оно што сакам за вас is to understand these messages in their power. е да ги разберете овие пораки во нивната моќ, во нивната сила, Not in their information, не како информација, as a knowledge, како знаење, intellectually speaking, говорејќи интелектуално, but as the word of God sent to us to transform us. туку како Божјо слово да ги разбереме, кое што ни е испратено за да не преобрази. So, if we are looking to the quote, Значи, ако го погледнеме цитатот, we are seeing angels hurrying back and fro from heaven. гледаме дека
Елена Вајт видела како некои ангели брзаат, одат кон небото и од небото назад на земјата. Descending to the earth and going back to heaven in hurry. Некои, значи, забрзано се семнуваат на земјата, некои други се качуваат на небото, забрзано. So they are not going Значи, slowly, не се движат пополека. reluctantly. Значи, или колебливо, или ноншалантно, или They are going in hurry. туку се брзаат. There is an important evening taking place. Затоа што еден многу важен настан треба да се случи. I was in a city some times ago Пред некој време бев во еден град, with two friends. заедно со двајца пријатели, And one of them was a worker in the company of the other. и едниот од тие беше вработен во фирмата на другиот. We were with the same car, Одевме заедно во иста кола, and I forgot something in the car. и јас заборавив нешто во автомобилот. And the worker of my friend said to me, I go to bring it to you. И работникот, значи што бил вработен во фирмата на другиот пријател, ми рече ќе се вратам јас до автомобилот да ти го донесам тоа. And he starts something like a running. Something like a running. И почнал малку да се движи забрзано, како да подзатрчува. He was running very slowly. Значи трчеше, ама бавно трчеше. And his boss told me, И неговиот газда тогаш ми се обрати мене и ми рече: have you saw him running till now? Because I never saw him running since he worked at me. дали си го видел порано да трча, бидејќи јас досега го немам видено да трча откако е вработен кај мене. And they asked him, and when is some emergency to your job, what he's doing? Значи кога имате нешто итно во вашата работа, што правите? He said to me in the same style, slowly, slowly, Значи calm. на работа дури и кога е нешто итно, овој работник едноставно се движеше и работеше многу бавно, опуштено. I told you this to have a comparison. Ова го кажувам за да направиме споредба. Because I'm sure that when it comes about you, your work, your home, maybe we'll consider that the other one are not doing the things exactly as they must do. Бидејќи кога се гледаме себе си, нашето семејство, другите луѓе на работа и така натаму, може да помислиме дека тие не го прават онака делот како што треба да го прават, да се вршат својата работа. They have a style of running. Тие можеби имаат стил на трчање, They are doing the job with calm. меѓутоа делото го вршат многу опуштено, смирено. And you don't want this to be. А вие не би сакале така да работат за вас. The same thing is also real for what we read about the third angel message transforming into a loud cry. Истото е случај и со оно што го прочитавме, како третата ангелска вест ќе прерасне во гласен вик. Angels in heaven are in hurry. Божите ангели на небото се брзаат, Preparing for the fulfillment of some important event. подготвувајќи се за еден многу важен настан. So, if you see your boss running to do something, what you do? Ако го видите вашиот шеф како трчан да направи нешто, што ќе правите вие? Stand by and watch. Stand by watch. Ние ќе си застанеме и ќе си гледаме сеир. When we see angels hurrying for an event, important event, taking place on the earth, what we shall do? Ако гледаме со духовни очи по овој цитат, гледаме како ангелите се брзаат, Божите ангели се брзаат во исчекување на некој важен настан што треба се случи на земјата, како ние реагираме, како ние треба се однесуваме? Will they impart their spirit to us? Дали тие ќе ни го вложат тој ист дух на итност во нас? What is that important event? Што е тоа? Кој е тој важен настан што тие го очекуваат? In the vision that she had, Во визијата на Елена Вајт, she saw another mighty angel таа видела еден друг моќен ангел, commissioned to go down to the earth
кој што имал налог да се спусти на земјата and to unite his voice with the third angel's voice. и налогот би му бил да го соедини неговиот глас со гласот на третиот ангел. And to give power and force to the message of the third angel. И на тој начин да ја засили, да даде моќ на пораката на третиот ангел. And she said, И таа вели, great power and glory were imparted to the angel as he descended. The earth was lightened with his glory. голема сила и слава му беа дадени на ангелот и кога се спушташе, земјата беше осветлена со неговата слава. Do you remember that I asked you which is the work of the fourth angel from Revelation 18? Се сеќавате кога ве прашав, ако некој ве праша, кое е делото што треба да го направи овој четврти ангел од Откровение 18 глава? The work of that angel from Revelation 18 Значи, делото на ангелот од Откровение 18 глава is to come down to the earth, е да се спусти на земјата, to unite his voice with the voice of the third angel, да го соедини неговиот глас со гласот на третиот ангел, and in their united voices they shout with a loud cry the third angel message. и така соединети во глас, заедно во гласен вик, да ја објавуваат третата ангелска вест. Please look at the quote, the passage in red, the second one. The work of this angel came in. Да го прочитаме уште еднаш само нагласениот дел во црвено, кој што вели, делото на овој ангел доаѓа во вистинско време, за да се соедини во последното големо дело на третата ангелска вест, како таа би прераснала во гласен вик. So you understand? Сега го разбирате ова? These two angels are connected. Овие два ангела се соединети. The fourth is sent to give power and force and strength to the third. Овој четвртиот ангел е испратен да донесе сила и моќ за силување на третиот. Now I have another question. Сега имаме едно друго прашање. Have the first angel descended from heaven to the earth to proclaim his message? First one. Дали првиот ангел досега се имал спуштено на земјата, дошол на земјата и ја проповедал својата In the вест? history of Seventh-day Adventist Во Church, историјата на Адвентичката црква, дали првиот ангел веќе ја проповедал својата вест? Да. Yes. Да. да. Have the second one do the same? Дали вториот ангел веќе ја проповедал својата вест? Да. Have the third one done the same? Дали третиот ангел веќе ја проповедал својата вест? Да. Now, the fourth question. Сега четврто прашање. Have the angel from Revelation 18 descended something in our past history to the earth to unite his voice with the third angel? А сега, дали овој ангел од Откровение 18 глава досега има дојдено на земјата да ја даде сила, да се соедини тој самиот со пораката на третиот ангел? Дали во историјата на Адвентичката црква се случило ова досега? Да. When? Кога? 1888. Some Let's say go no. further. Some say no. Some say no. Okay. So we have two answers, and no, da and no. Значи имаме и да и не. Ne. Ne. Не по грчки да. So we will have to discuss about this issue because everybody must say yes or everybody must say no. Сега, значи, ова прашање треба да го проучиме така добро, да сите се согласиме, или во да, или во не. Now you can say also yes, also no. Значи, може да речете и да, исто така и не, But at the end of this week, но на крајот, значи, следниот викенд, you must say either yes, either no. треба да речете или да, или не, а не и да и не. If you cannot give a whole answer yes or no, Значи, ако не можеме да дадеме
единствен, да, или како беше парламентарниот збор? Консензус, да. Ако не можеме да дадеме консензуален заеднички одговор, или да, или не, на крајот од овие предавања, следниот викенд, I will be guilty that I was тогаш јас ќе бидем виновен што I'm a thief of your time. што го украдов вашето време. So, Значи не ве получив како што. I will have a responsibility Значи јас имам одговорност to help you to take a decision, да ви помогнем да донесете одлука, a certain one. известна одлука, Everybody will say yes, така што сите да кажат да, or everybody will say no. или сите да кажат не. Значи, така добро да ја проучиме темава, да кажеме или да сите, или сите да кажеме не. We go to the next quote. Преминуваме на следниот цитат. Како што е проречено во 18-тото поглавје на Откровението, оние што ја носат последната опомена против зверот, мораат со голема сила да ја објавуваат веста на третиот ангел. А потоа, добро. Only the idea, and now it read, we know the message from Revelation 8. Добро, го знаеме цитатот од самиот текст во Откровението, како гласи, и сега само црвената реченица на крај. Тоа е пораката што Бог ја дал да се објави со гласниот вик на третиот ангел. So the third angel message must sound with a loud voice. Значи, третата ангелска вест треба да се објави со силен глас. This is the message that must be sounded Тоа е пораката која што Бог ја дал да се објави in the loud cry. со гласниот вик на третиот ангел. So we have a message about Babylon, Значи, имаме една порака во врска со Вавилон, about his falling, her falling. со падот на Вавилон, We have a message about the beast, имаме порака во врска со зверот, about commandments of God and the faith of Jesus. во врска со Божите заповеди и верата Исусова. And these two messages united И овие две пораки соединети are to be given with a certain sound. треба да бидат објавени со разбирлив звук, In a loud cry. во гласен вик. Now the question is, И сега прашањето е, do we have power for a loud cry? дали ние имаме моќ, сила за гласниот вик? Do we have power to fight with the giants of this world while we are preaching the loud cry? Дали ние имаме моќ или сила пред джиновите на овој свет, додека ја проповедаме оваа порака, гласниот вик? We don't. I'm glad that you say, With God's help, we may have. I'm very glad that you said we don't have. Многу ми е драго кога рековте дека ја немаме таа моќ. Because doing so you recognized your Бидејќи на тој начин, вие ја признавате вашата немаштија, вашиот недостиг, вашата немоќ, точно. Сиромаштија, беда. Because if you recognize our weakness, Затоа што ако ги признаеме нашите слабости, we know that God, the Word of God, is powerful in our weakness. знаеме, како што е пишано, дека Божјата моќ се усовршува во нашите слабости. And if we are asking God И ако ние побараме од Бога to give to us what we are in lack, да ни го даде тоа што ни недостига, што ни фали, He will give. тој ќе го даде. But He will give Но ќе го даде and will take something. на тој начин што ќе земе и нешто од нас. He won't give if He cannot take something. Тој нема да даде без да земе нешто од нас. You understand? Го разбирате ова? To Some- give Да ни даде
take. Значи треба да продаде нешто. For example, in English, when we say forgive, that means to forgive. Значи на англиски зборот за простување forgive буквално значи за давање, за даде. We have two words, for, this for, Значи имаме for за and give, to give. и give да дадеш. And the English word forgive means to give for. И на тој начин англискиот збор за простување значи да дадеш за, да дадеш нешто за. So when God forgives, Значи кога Господ ни простува, in order for him to can forgive, за да може тој да ни прости, he gave something. тој нешто ни дал, за да може да ни прости, Господ нешто дал, нешто жртвувал. He gave Jesus to us. Ни го дал Исуса, неговиот син за нас. He cannot forgive us Тој не може да ни прости нам if we don't receive Jesus. без да го примиме неговиот дар Исуса. And Jesus is not received in declarations of faith. А Исус не се прима само со исповедање на вера. Jesus is received in a change. Renounce to something. Exchange. Да. Renounce to something to receive something. За да го примиме Исуса, треба да се откажеме ние од нешто и на тоа место, значи да може да влезе тој. Да се испразниме ние од нешто, за да направиме една таква трговија, значи, една таква размена. Да го примиме Исуса, што Господ го дава, а ние се откажуваме од нешто друго. Даваме ние нешто наше од себе, го отфрламе. And the exchange is like this. И оваа размена е ваква. The old man Стариот човек for the new man. за новиот човек. It is not an improvement of the old. Значи, не се работи за подобрување на стариот човек. It is a real exchange. Туку е една вистинска буквална размена. You give the old man for the new man. Го давате, го отфрлате стариот човек, за да го примите новиот човек. Only with this exchange Само со оваа размена we can be може да бидеме, the people through whom God will give the loud cry. можеме да станеме луѓето кои што преку кои што Господ ќе го објави гласниот вик. God is not looking to declarations. Господ не бара од наша страна да објавуваме со зборови или да исповедаме. Or confession of faith. Исповед на вера. God is looking to our willingness to renounce, to give up the old man. Оно што Господ го бара од нас е нашата волја да се согласи, да се откаже, да го отфрли стариот човек. And when he will see that we will have this wish, this desire, И кога Господ ќе види дека навистина имаме таква желба во срцето, да го отфрлиме стариот човек, he will start to work. тогаш кој ќе почне да делува во нас. May God bless us to Нека Господ не благослови да можеме да разбереме that we don't need to have only a facelift. дека нам не ни е потребна само шминка или маска за лице, But to be real people of the living God. туку да бидеме вистински народ на живиот Бог. Please don't forget my request for this week. Ве молам, не го заборавајте моето барање до вас, мојата молба за оваа седмица. A week without nothing from this world. TV, Значи, radio, оваа седмица да ја посветиме без ништо од овој свет, радио, телевизија, вестници и така натаму. Оваа седмица да го ставиме се до тоа на страна, прочувајќи ја поракава. In order for God
to work powerfully in your life. За да може Господ да делува моќно во вашиот живот. May God bless you. Нека Господ ве благослови. Амин.